Не постоиме само на овој 15 октомври, тука сме постојано секој ден. Слепите лица од Струмица се собраа и го одбележаа Меѓународниот ден на белиот стап. Испратија порака дека се исти како и останатите граѓани и дека треба да ги уживаат истите права. Горан Мицев, претседател на Здружението на слепи лица од Струмица, вели дека во последните три години слепите лица имаат повеќе бенефиции во однос на изминатите години. Слепите лица, значи, зборувам за конкретно, мислам, не само за Струмица, широм, мислам, нели, цела, што сме тука ние, држава. Тек сега, мислам, овие години, веќе едно три години, почна, мислам, да ги уживаат правата што ги има пред 25 години. Па бенефиции, мислам, нам ни се сите вратени, мислам, со картите, мислам, нели, што се возиме за автобус, добивме 7000 плюс и 4, 11, значи, за тие години. Коли, мислам, значи, мислам, можат луѓето да си земаат како што беше прво. Имаат право и на коли. И на коли имаат право, мислам, на увоз од странство, да не им платат ДДВ, мислам, тие работи, акцизи. Во Здружението на слепи лица од Струмица членуваат 110 слепи лица, бројка која од година во година се менува. Соња Велкова, секретар на Здружението на слепи лица, упати апел до сите институции и општини да донираат повеќе средства за да можат да реализираат и повеќе активности. На денешен ден еден хуманитарец ни оддели, реши да ни донира, да им донира на членовите 100 маици, 100 маици, голема благодарност за почитта, голема благодарност за вниманието и се надевам дека соработката и понатаму ќе продолжи со истиот. Чувствувам потреба да им се заблагодарам за успешната соработка на општините, а не можам да ја премолчам и вистината дека немаме никаква соработка со општина Ново Село до ден денес. Се надевам дека овој апел ќе стигне до градоначалникот и дека понатаму нешто и истиот ќе донира. Ќе се потруди и тој да ни помогне во смисол. Инаку, месечната дотација која добиваме е со години веќе со ист износ, така да мораме на почетокот да ги исплатиме месечните издатоци, така да многу малку ни остануваат пари за активности и сме принудени да бараме спонзори, но за жал многу ретко ги има спонзорите. Националниот сојуз на слепите во Македонија е формиран од 1946 година со цел да ги подобри условите за живот и работа на слепите лица. Во него членуваат повеќе од 2500 слепи лица.